А сега е време за нашата утринска тема, она што од утрово го најавивме, нашата соработка со Мак Петрол, поточно со Центарот Дел. Од таму утрово ни доаѓа Владко Аврамовски, кој што е виш самостоен инженер за продажба на ИКТ решенија во секако Мак Петрол, конкретно Центарот Дел. Ќе зборуваме за современите бизниси, ќе зборуваме за тоа кои се иновациите во компјутерската технологија и колку можеби и дали нашите бизниси ги почитуваат правилата на дигитализација и се она останато што следува со истата. Не знам колку правилно, Владко, се изразувам во овој сегмент, но се трудам. Тоа е вашиот јазик. Да, тоа е вашиот секојдневен јазик, но се надевам дека и за нас и за гледачите ќе имаме еден интересен разговор заради тоа што тоа е новото време кое што го живееме. И чинам дека ти спомена правила на игра. Мислам дека баш технологијата си има свој правила на игра кој што зад камери кажавме дека брзо ги менува, нели, тие правила, ама сепак фундаменталното останува исто и некако непроменето. Меѓутоа дека постојано се случуваат промени и трансформативни процеси, мислам дека ти си показател за истото. Колку години можеби си во овој сектор, па вака генерално јас сум, ајде да кажам, повеќе од една деценија во овој сектор, некои 12, повеќе од 12 години и промените кои што се случуваат во овие 12 години се фрапантни во однос на технологијата. Значи, дури и за вас, што вас ви е секојдневие. Апсолутно, нас не е тоа секојдневие, а промените се огромни, секој ден доаѓаме до некоја нова промена, до нешто ново во технологијата и она што пред година дена изгледало како далечна иднина, наеднаш станува нешто многу блиско и нешто со кое што веќе се започнува да се работи. Ако нели пред десетина години се зборуваше за некаква почеток на дигитализација на бизнисите, денес е веќе како нова тема се наметнува вештачката интелигенција и таа на брзина некако навлегува во сето тоа. Генерално мораме да ги следиме тие трендови и нашите компании мора да се прилагодуваат со цел да може, значи, да го пратат напредокот. И да бидат профитабилни, и да бидат профитабилни, апсолутно. Именно, мислам дека едно најредовните прашања, бидејќи нема некој кој што во нашето обкружување, јас се за тебе сега препоставам дека твоето обкружување и голем дел од соработниците и колегите и партнерите со кои што работите се дел од ИКТ, нели, дејноста. Меѓутоа секој пат велиме дека вие го имате вашиот конкретен јазик на кој што се разбирате. И често ги прашувам сега во овој период кога мислам дека има неверојатна експанзија и раст вештачката интелигенција. Некои од овие мои пријатели велат дека тоа некако ќе се стопира полека, ќе се дојде до една точка каде што ќе ги допре сите своји потенцијали, меѓутоа дали некој пат искрено тебе како човек кој што работи како инженери во оваа дејност те загрижува брзото темпо и промени на вештачката интелигенција и колку денес мислиш дека мудро и паметно ја користиме, а и знаеме да ја злоупотребиме? Генерално било која технологија со тек на време, значи ајде да кажам, легнува на самиот пазар и кај луѓето и начинот на кој што ја гледаме се менува со текот на тоа колку време е присутна. Вештачката интелигенција не е присутна, да речам, од вчера. Иако сега, ајде да речам, овие ала ChatGPT модели, значи се нешто ново во последниве години. И придонеса многу повеќе за да се збори. И придонесуваат многу повеќе да се разговара за тоа, затоа што е тоа генеративна вештачка интелигенција и така натаму. Самиот поим вештачка интелигенција е од многу поодамна. Еве ќе кажам еден пример, конкретно брендот кој што ние го везуваме, Dell Technologies, го има имплементирано некаде веќе пред 2020 во своите компјутери алатки базирани на вештачка интелигенција кои што учат како вие работите. Алатката Dell Optimizer, доколку имате Dell лаптоп, ќе ги научи на база на вештачка интелигенција и машинско учење вашите рутини. Кои софтвери ги користите и така натаму и тие ќе ги прелоадира во меморијата за побрзо да ги решавате вашите проблеми. Така што сакам да кажам, вештачката интелигенција како поим не ни е толку далечна, колку што ние сега повеќе стануваме свесни за неа и се прилагодуваме на неа. Веќе стануваме свесни, се прилагодуваме, почнуваме да ја користиме и со тек на време, како што кажавте, ќе легне во нашиот живот, ќе се вклопи и нема да гледаме на неа како опасност. Важно е да знаеме
како да се заштитиме, односно, например, да не споделуваме премногу персонални податоци и сето тоа, затоа што сите податоци кои што ги споделуваме стануваат дел, например, кај оние генеративни модели како ChatGPT, стануваат дел од нивото глобално знаење. Па токму затоа треба да бидеме внимателни до каде одиме со споделувањето Тука да на потенцираме дека личните ChatGPT податоци. не секогаш дава точни и релевантни податоци. Апсолутно. Да, апсолутно. затоа што многу од луѓето се подпираат на користење на таа алатка. Апсолутно. Секогаш, значи, треба да ги искористиме. Јас сум дефинитивно поборник на тоа дека секоја нова технологија мора да се искористи и е многу важно да се искористи за да можеме побрзо да напредуваме, но секогаш треба да имаме предвид дека кога користиме технологија, да имаме предвид дека кога таа е се уште во развој, кога таа се уште, значи, во одредена фаза на развој и подложи на тестови, и подложна на промени на тестови, значи дека треба со резерва да ги земаме и да ги проверуваме информациите, особено кога зборуваме за факти. колку денеска, да речеме, ти и колегите се подпирате и ја користите, можеби, еве да речеме, за некои секојдневни ваши примени во работата? Така, во секојдневниот... Колку ви асистент, да речеме, вештачката интелигенција? Ни помага, дефинитивно, апсолутно, да речеме, доколку затоа што ние, конкретно да објаснам што работиме, значи, доколку работиме на одреден проект и димензионираме одредено решение за некој клиент, кое што е покомплексно, вклучува, не знам, сервери, сторич уреди и така натаму, со користење на вештачка интелигенција можеме да дојдеме можеби до одредена оптимизација на некое решение, можеме да дојдеме до кога ќе видиме одредена спецификација, истата таа да изоптимизираме и да креираме подобро решение за клиентот. Но сепак, значи основата кај секој кој што работи треба да има предзнаење, врз основа на кое што ќе може оној одговор на вештачката интелигенција да го примени, да свати колку од него, кој дел од него е добар, а кој дел од него можеби е, да речам, ајде, само некаква креација на вештачката интелигенција, која што ќе треба сепак да се преработи, да се провери, за да се имплементира добро решение. Мислиш ке дојде, да речеме, период на кој вистински ќе можеме се потпреме дека таму лежи некаква енциклопедија на знаење вистински, која што се, нели, да речеме, факти, авторизирани добри податоци на кои што може да се потпреме и бидејќи во овој период сигурно дека читаш дека ChatGPT можеби перплексите или особено ChatGPT ќе го истакнам како можеби глобална алатка, добива најмногу обвиненија, конкретно, нели, и кривични пријави како да речеме како платформа, како јадро, токму ради тоа што велиш ти изад камери го користи тој large language или голем јазик во кој што, нели, тој генерира, размислува, анализира за вас и така натаму. Дека ќе може дефинитивно да се потпреме, ќе може во иднина. Тие модели учат, се развиваат многу брзо и ние ќе можеме да се потпреме на нив, но нашето знаење, она, значи, авторска, да речам, интелигенција која што ние како луѓе поседуваме, нема целосно никогаш да биде заменета. Ниедна технологија, впрочем, во историјата, ако гледаме, не целосно ги заменила луѓето, само ни помогнала да бидеме подобри. Истото тоа се случувало, ако видиме во историјата пред, не знам, 20-30 години, кога компјутерите дошле на сцена, луѓето рекле, еве, компјутерите ќе не заменат, ќе останеме без работа и така натаму. Меѓутоа, тие само се вклопуваат во нашето секојдневие, а ние се прилагодуваме на нив и успеваме да бидеме подобро да работиме, побрзо да работиме и повеќе да креираме. Значи, апсолутно само треба да најдеме начин правилно да искористиме било која технологија. Да, и ние пред малку споменавме дека и македонските компании не заостануваат во тој процес на дигитална трансформација. Вие сте, да речам, мостот кој што или вашата професија е нешто што им помага на компаниите тоа да го направат на можеби поедноставен начин. Ќе ни кажете како, Владко, им помагате на компаниите во тој процес на дигитална трансформација и колку нашите домашни компании се спремни да го прифатат тој процес на модернизација, да ги модернизираат своите ИКТ системи, да ја зголемат безбедноста, а со самото тоа нели ефикасноста на пазарот. Апсолутно, значи ние сме тука за домашните компании со кои што редовно, секојдневно, еве, јас комуницирам и работам од најразлични индустрии, дали станува збор за банкарство, дали станува збор за индустрија, преработувачки индустрии и така натаму. Со сите нив комуницираме секојдневно, нивните ИКТ тимови
се свесни за технологијата која што доаѓа и како треба сето тоа да се сработи и заедно со нас димензионираат и изработуваат решенија кои што ќе им помогнат во процесот на дигитализација на процеси. Знаете, дигитализација не е само да купите нов компјутер. Вие може да го купите новиот компјутер, но доколку целиот процес не го размислите како тој уред или тие уреди, тие сервери ќе ви помогнат во процесот на подобрување на перформансите на компанијата, тогаш ништо не сте направиле. Дигиталната трансформација подразбира користење на ресурсите на технологијата во насока на подобрување на бизнисот. И токму тоа е тоа што ние го правиме заедно со нашите клиенти, дизајнираме решенија кои што од старт, значи од онаа клиентска технологија, лаптоп, компјутер, монитор и така натаму, како да ја подобриме, например, перформантноста на еден вработен, ако му е потребен подобар преглед, ќе му за одредено работно место ќе ставиме, не знам, 2 монитори, ќе поставиме соодветен ергономски тастатура и маус и така натаму, тоа е значи еден некој почеток. Па понатаму ќе дизајнираме како неговиот компјутер преку убаво поставена мрежа, убаво димензионирана мрежа ќе стигне до серверите. Па како нели на тие сервери ќе имаат доволно перформанси за да може да го обслужат тој вработен, за сето тоа да резултира со добри перформанси, да резултира со подобра негова продуктивност. Ако во еден ден од 8 работни часа можело да се сработи, да речам, толку работа, да може, значи, по процесот на дигитализација тоа да се удвои, односно вие од еден вработен добиете повеќе перформанси, фирмата да може да генерира повеќе профит. Токму тоа е целта. Интересно ми дава така некако показател дека голем дел од уредите кои што денеска ги купуваме, да речеме паметни уреди, колку ги користиме ние капацитетите, она што ни го нуди некој пат, нели, тој паметен уред, колку можеме, ние ги користиме можеби за некои социјални алатки, YouTube и уште неколку така платформи. Претпоставам дека тоа и со нели компјутерите и лаптопите кои што ги купуваме, сакаме да има најдобар перформанс, а колку тоа го нели го користиме. Важно е апсолутно при изборот на уред да се дефинираат вашите потреби. Затоа што луѓето обично нели ги гледаат оние картончиња со спецификации во продажните салони и велат да, мене ми треба добар компјутер да ме обслужи подолго и ќе речеме процесорот е важно да биде i7. И што тука сме направиле, не сме завршиле голема работа, сме вложиле многу пари. Важно е да се разберат потребите на секој корисник поединечно, затоа што кај компјутерската технологија нема one size fits all. Еве конкретно брендот кој што ние го работиме, значи Mac Petrol Center Dell е увозник на Dell повеќе од речиси 3 децении. Значи од 1996 сме увозник. Направи пред една година, односно оваа година, едно класичен пресек во неговото портфолио, каде што на корисниците им олесни начин на избор на компјутер. Зборуваме за онаа клиентска опрема, лаптопи, десктопи и така натаму, така што го поедностави портфолиото, па така доколку денес сакате да изберете лаптоп за домашна употреба, тогаш ќе изберете од портфолиото кое што значи е наменето само со име Dell. Да не влегува во каталозите, да се заборави што да бара. Многу полесно е сега да се избере, да речеме, кога сака да избере за професионална употреба, тогаш ова е на вашата веб страна или каде се наоѓа? Ова е генерално производител од Dell Technologies како своето портфолио го искатегоризира. Ја направи, да речам, дистинкција помеѓу кои лаптопи, кои десктоп компјутери се за дома, кои лаптопи, кои десктоп компјутери се добри за на работа, затоа што различни се потребите за дома и за на работа. Дома ви треба батерија која што трае многу долго, ви треба убав екран за да можете да гледате YouTube видеа и филмови, ви треба лаптоп кој што е лесен, кој што ќе ви биде згоден да си го ставите во скут додека си лежите во креветот и одмарате, додека на работа ви треба лаптоп кој што ќе биде доволно безбеден, кој што ќе биде перформантен и така натаму да ви ги задоволи потребите. Тогаш ќе одите на Dell Pro лаптоп. Ако сте графички дизајнер, кој што му треба исклучително моќна машина, која што треба да обработи некој 3D дизајн и така натаму, тогаш ќе изберете Dell Pro Max портфолиото, кое што е, да речам, врвот во тој дел и многу едноставно сега да се дефинира. Токму тоа го објаснувам дека всушност многу е важно да тргнеме од нашите потреби кога избираме било каков уред, без разлика дали станува збор за лаптоп, дали станува збор за било кој друг електронски. И да не го преплатиме. Апсолутно, да го оптимизираме трошокот. Токму тоа го работиме и со компаниите, значи многу често ќе ни се јават и ние започнуваме со нашето прво прашање зашто ќе го користите овој уред. Како workload ќе биде на него? Дали ќе го користите, не знам, за во одреден браузер да покренете апликација, тогаш ви треба веројатно на едноставен уред, меѓутоа
тој уред треба да биде доволно безбеден затоа што ќе влезе во вашата компаниска мрежа. Би те прашал, Ја Владко? само извини, дали компаниите кај нас се доволно, не компаниите, генерално луѓето, дали се доволно Свесни? да, и едуцирани затоа што сепак нели за ова треба колку толку да имаат некое познавање, и дали ги прифаќаат критиките? Сугестиите. Апсолутно да. Прво и самите луѓе од прилика веќе стануваат свесни дека нема решение кое што е едноставно и не може туку така веднаш да речете ова е недоброто решение за мене. Токму за тоа постоиме ние, затоа што може да ни се обратат, да се исконсултираат и да им дадеме предлог решение кое што е најдобро за нив и многу често да ги советуваме дека да, ова е нешто ново, ова е нешто што вас ќе ви помогне и ќе ви возможи подобра продуктивност. Еве, конкретно новина во последнава година-две е тоа што компјутерите веќе добија MPU чипови, односно Neural Processing Unit. Што би значило тоа на нашиот јазик? Тоа би значило дека имаат Подобри процесор јасно. наменет за вештачка интелигенција. Аха. Тоа значи доколку еве нашиот разговор ние сакаме да се направи одредена транскрипција и потоа да се направи одреден самари, уред кој што содржи, да речеме, лаптоп компјутер доколку ставиме тука, кој што има MPU и соодветен софтвер, ќе може оној разговор наш да го сними и потоа да го претвори во текст. Значи го транскрибира. Го транскрибира, значи, и потоа дури може да кажеме, дајте извлечете и ки поинтите од овој Од нашиот разговор. за да, нели, и сето тоа да се направи автоматски. Доколку немате MPU процесор во рамки на вашиот уред, тоа значи ќе трае многу долго. Целата тоа, значи, дури да има софтвер соодветен, тоа ќе трае многу долго. MPU чиповите се изработени специјално за вакви алатки базирани на вештачка интелигенција и тие обработуваат трилиони операции во секунда, Трилиони. трилиони. Ова спомена се новитети некои Тоа или се новитети. Тоа се новитети, значи во последниве Но веројатно и тоа година-две. за некое време ќе стане Апсолутно, секојдневие во веќе секој. е секојдневие, Веќе? затоа што веќе компјутерите кои што ги нудиме, сите 90% од нив имаат. имаат вклучен MPU чип. Тука во трката влегуваат сите глобални производители. Тука е Intel, тука е Qualcomm, тука е AMD кои што произведуваат чипови, веќе имаат такви чипови и редовно се вградуваат во сите нови генерации на опрема. И долго време се на пазарот, дефинитивно. Владко, бидејќи зад камери споменавме и во рамки на разговорот денес, секој од нас катадневно размислувајќи си ги става своите податоци, дали кога пишуваме некаква, нели, не знам, жиросметка, кога нели уплаќаме или било кога отвараме некакви, нели, социјални алатки, податоци за нас небитно. Така ги ставаме, нели, некој пат без размислување. Претпоставам дека тоа за компаниите треба да биде малку поделикатно, кога, нели, да речеме, компанија ги става своите податоци. Меѓутоа, кои се најважните аспекти кога станува збор за безбедноста што треба да ги имаат можеби наум македонските компании при изборот на тие ИТ решенија? Генерално, податоците се најважната алатка која што ние како компании ги имаме денеска во рамки на нашите Прости, организации. а при тоа да се заштитат во исто време? И многу е важна безбедноста на тие податоци. Значи, и за нас како поединци е важна безбедноста на нашите лични податоци. Токму поради тоа важно е да имаме добри лозинки, да речеме. Важно е да вклучуваме двојна автентикација на алатките кои што ги користиме со цел да не може некој да ги злоупотреби така натаму. А за компаниите тие правила се, да речам, задолжителни, затоа што тие располагаат со лични податоци од клиентите, располагаат со нивни корпорацијски податоци и така натаму. И многу е важно податоците да има каде да ги чуваат и многу е важно како ги чуваат податоците. Истекот на годиниве имаме изработено многу решенија и системи каде што компаниите, значи, ги чуваат своите податоци и ги обработуваат, затоа што од тие податоци всушност компаниите продуцираат знаење, продуцираат, значи, си овозможуваат самите да се стекнат со знаење од своите податоци, кое што понатаму ќе му возможи предикции и ќе му возможи добра продуктивност. Што е важно тука? Тука е важно компаниите да имаат соодветна инфраструктура. Не можете, значи, вашите податоци да ги чувате на небезбедна, на стара инфраструктура и така натаму. Замислете доколку вашиот уред кај што ги чувате податоците целосно се расипе, например, изгорат повеќе дискови, ред полето се растори, вие ги немате податоците. Никаде архивирано, така? Никаде архивирано, значи постои огромен ризик по таа компанија, значи да ја изгуби репутацијата, да го изгуби бизнисот. А да не забораваме и за сајбер нападите и криминалот кој што е Апсолутно. присутен. Токму поради тоа споменав, треба да имаме
решенија кои што се доволно безбедни за чување на податоците, значи треба да имаме соодветни современи сервери, треба да имаме соодветен сторидж, треба да имаме бекап уреди и сето тоа да се вкомпонира во еден систем, да се заштити за податоците да бидат безбедни. Она што станува многу актуелно, спомнавте сајбер напади и така натаму, е како да направиме резервна копија. Се случува изминатиот период, нели, во однос на сајбер нападите не е веќе прашање дали, туку е прашање кога некоја компанија ќе биде нападната. Не само компанија, јас се сеќавам на некој ваков сличен разговор што сме го имале за сајбер измамите или измамите на интернет кои што секојдневно им се случуваат на нашите граѓани и баш соговорникот кажа, конкретно јас и Ивана бевме, дека прашањето е кога и ние ќе бидеме злоупотребени. Значи секој еден е потенцијален измамен, нели? И прашање на време е кога тоа ќе се случи. Значи никој не е имун на тие напади кои што се случуваат. Зашто некој пат мислејќи ние кои што сме малку зацкриени од по некои големи корпорации и компании дека нема да бидеме толку можеби нели на што се вели во нивната слика и во нивната рамка, напротив, нели? Некој пат. Апсолутно. Што се случува во тој свет, Златко? Сајбер криминалот е во експанзија. Да. Апсолутно голема експанзија, нели некои примери од некои студии кои што во последниве години ги разгледувавме, велат дека наркокриминалците започнуваат да ги реинвестираат своите средства во сајбер криминал затоа што е поисплатлив. Замислете вие на одредена голема корпорација, логика тоа? апсолутно, и ги заклучуваат сите компаниски системи, таа престанува да функционира. И во тој момент и бараат откуп. Тоа се оние популарни, сега ќе кажам, ransomware напади, каде што ги заклучуваат корпоративните податоци. И токму затоа е многу важно, особено за компаниите и лично за нас, меѓутоа за компаниите особено да бидат подготвени и да имаат сценарио што ќе прават доколку некој ги нападне. Се случи не дай Боже таква сценарио. Може да, значи ние може да имаме нели firewall, односно безбедносен огнен зид кој што ќе стои во самата инфраструктура. Може да имаме добро поставена инфраструктура и така натаму и хакерите да најдат некој начин да се протнат. Дали тоа ќе биде преку фишинг напад каде што ќе ги украдат податоците од некој од вработените. И ќе ги злоупотреба, да. Па ќе ги злоупотребат и преку нив ќе влезат во вашиот систем и она што е интересно дека тие не напаѓаат веднаш. Влегуваат во вашиот систем и гледаат. Тука стојат, ајде ќе кажам, имаше некои статистики кои што велат и до година дена се во вашиот систем пред да нападнат. Тука стојат, го разгледуваат вашиот систем и гледаат каде сте најранливи. А тие се толку неприметливите за IT експертите во компанијата која што е нападната? Апсолутно, тоа е многу важно да се спомене дека IT експертите мораат да имаат системи кои што ќе им кажат дека нешто во позадина се случува. Тоа е токму проблематика на која што работиме последниве година-две, каде што имплементираме специјализирани бекап системи, конкретно кај производител Dell Technologies тој систем се вика Data Domain, каде што вашиот бекап се чува на специјално дизајнирана опрема, која што прави retention lock, односно целосно го заклучува, дури ни администраторот да не може да го избрише, а потоа со специјализиран софтвер, CyberSense се нарекува, ги анализира вашите бекапи и начинот, патерните на однесување. Патерните на однесување се многу важни од аспект на тоа доколку вие секојдневно запишувате податоци на еден начин и во еден момент системот ќе забележи дека нешто чудно се случува. И што се случува тогаш? Системот го алармира IT менаџерот, слушај, овој бекап од денеска нешто ми е сомнителен. Затоа што досега имало нешто автентично. Така е. Нешто чудно се случува. Проверете дали е се во ред. И тука е тој црвен аларм кога му се дава на самата компанија можност да се одбрани и можност да се подготви за тој напад. Затоа што во денешно време, знаете што вие може да имате бекап стар X време, да го чувате на некој диск на страна и да речете ќе се вратам. Прашањето е колку брзо ќе се вратите. Еве овие работи кои што ги споменуваш, претпоставам дека веќе сега и помали компании и бизниси нели треба да размислуваат за можеби дигиталната трансформација и процес кој што мислам дека треба нели да започне и од помалите бизниси и компании. Меѓутоа некои пат остануваат ригидни толку поради овие работи да не се можеби дисперзираат на пазарот премногу или да се озогласат себе си дека се тука присутни и се со цел да се заштитат и се уште ги држат некои традиционални вредности. Меѓутоа според твој искуство вака и она што имате можеби како центар Dell,
Дали мислиш дека сепак или сметаш дека дигиталната трансформација е процес неопходен кој што треба да го започне, па дури и најмалата компанија која што сега започнува како предприемач можеби во светот на пазарот? Апсолутно да. Значи, дури, некој стартап, дури компанија со еден човек мора да размислува на начинот на кој што ќе функционира и како ќе се прилагоди на новите технологии. Затоа што секој еден е подложен на таков напад. Апсолутно, така, тоа треба да го имаат во предвид. Зборуваме и за нападите, зборуваме и за продуктивност. Да. Значи, целиот процес на дигитална трансформација опфаќа, значи, и купување на опрема, инвестирање во опрема, меѓутоа опфаќа и начинот на кој што размислуваме и ги позиционираме процесите. Ако сме прилагодени на новите технологии, тогаш и најмалиот бизнис може многу брзо Да порасне? да практично со користење на тие технологии да порасне, а доколку е конзервативен, веројатно би стагнирал и би имал проблем да се развива. Затоа што сите други ќе користат технологијата. Токму тука е нашата улога да соработуваме со стопанството, со компаниите и да им објасниме на кој начин може да спроведат дигитална трансформација, на кој начин, значи дали тоа секогаш мора да се размислува да се имплементира комплетно решение. Не е само нели споменав да купите лаптоп, мора да имате соодветен софтвер, дали ќе биде тоа оперативни системи и така натаму, тука е нашиот партнер да речам Microsoft. Да имате бекап, имаме, значи користиме да речам Vim алатките на производителот Vim за бекап. Понатаму да можете да пристапувате ремонтно, го имаме тука ние во нашето портфолио софтверот TeamViewer кој што верувам многу од гледачите го користат, меѓутоа го има во корпоративна верзија каде што компаниите можат ремонтно да пристапат IT тимовите до endpoint станиците на нивните корисници. Така е. Значи сите тие решенија што ги носиме на пазарот како иновации ги предлагаме на нашите клиенти со цел да ги вклопат во еден комплетен систем кој што ќе им помогне да се развиваат, ќе им помогне да бидат агилни. Чисто ме интересира твое прашање, можеби ве како центар дел кој што работи конкретно со опрема нели на лаптопи и компјутери, се повеќе се говори за тие паметни уреди нови, очилата. Дали можеби во следниве 50 години остануваш прагматичен ти и колегите можеби од светот на инженерството дека компаниите понатаму можеби ќе ги имаат тие податоци во едни очила? Па, компаниите дефинитивно секоја технологија која што ќе излезе мора сериозно да размислуваат да ја вклопат и да ја употребат онаму каде што има најпотреба. Значи без разлика дали ќе биде збор за очила или утре ќе излезе нешто ново, тие мора да научат таа технологија максимално, не може да игнорираат. Технологијата не треба и не може да се игнорира, туку треба максимално да се искористи за да се добие конкурентска предност. И мене ме радува што македонските компании размислуваат секојдневно и не комуницираат и бараат современи решенија. Тоа е исклучително добро затоа што тоа ја става нашата економија во конкурентска предност пред оние кои што се конзервативни. Да, и сега кога веќе ги спомена Владко македонските компании, ти пред малку го потенцираше фактот дека центарот дел веќе 3 децении работи на македонскиот пазар како еден од најискусните систем интегратори, но она што е интересно за бизнес заедницата дека организирате и настани и каква вредност имаат еве тие настани за компаниите со кои што соработувате, па можеби тука ќе пројават интереси некои други компании кои што ќе сакаат да влезат во таа бизнес заедница? И најчесто за што се збори, можеби презентирано овие настани. Генерално, значи, центар дел во моментов го имаме статусот на Дел Технолоджис Титаниум партнер. Ова ниво на партнерство е највисокото во скалилото на Дел и навистина сме горди со тоа ниво на партнерство, затоа што Титаниум партнерството всушност е базирано на нашето искуство, на тоа што имаме доволен број на сертифицирани инженери и стручни во поглед на технологијата и на нашите резултати во изминатите години. И на тој врв, да речам, во однос на партнерството со Дел сме повеќе години, затоа што не е толку тешко да се стигне до врвот, колку да се одржиш на тоа ниво. Ги споменавте настаните. Настаните кои што ги организираме се еден собир, да речам, на ИКТ заедницата во Македонија, на менаџерите од најголемите македонски ИКТ компании, односно на сите компании од стопанството, каде што тие можат да слушнат многу повеќе за најновите технологии. Тоа е навистина важно за нас. Еден таков настан, например, имавме во месец октомври во хотел Макпетро Струја, каде што ги собравме IT менаџерите од најголемите компании и го презентиравме концептот Дел AI Factory,
тоа е начин, односно процеси како најбрзо да се имплементира вештачката интелигенција во корпоративно опкружување. На тие настани се дискутира најновата технологија која што, да речеме, еве нашиот партнер Dell Technologies ја развил во последната година, им се презентира и им се објаснува на кој начин тие идеи кои што ќе ги добијат во рамки на настанот да ги имплементираат во нивното секојдневие во своите компании и организации. Тука имаме и државни институции, имаме и големи корпорации, имаме и мали и средни предпријатија кои што тие идеи ги пренесуваат и сите тие иновации, значи во наредниот период практично ги имплементираат во нивните компании и добиваат на конкурентска предност, добиваат на можност да се унапреди работењето на нивните компании, да бидат современи, да бидат ефикасни, апсолутно. Кога ги споменаме само уште малку, нели, процесот на дигитална трансформација и малите и средни предпријатија, кои можеби се најголемите предизвици кои што еве можеби ти си ги воочил со колегите, апропо кои информации повратни ги добивате можеби од компаниите кои што го спроведуваат процесот на дигитална трансформација? Со што се соочуваат најмногу, да речеме? Пред се, за дигитална трансформација, како што споменав, е потребно да се смени мајндсетот дека кога инвестираме во технологија, тоа е трошок. Така размислуваат тука луѓето? Не сите, но меѓутоа голем дел од компаниите, се уште има некои стереотипи. Менаџментот има некој стереотип дека нели ајде сега треба да потрошиме навистина многу средства за да имаме современи компјутери. Или старите компјутери после 4-5 години па се уште работат, функционираат, нели тој се вклучува, може да се користи, да, но перформансите на таа технологија веќе не ја овозможуваат продуктивноста на исто ниво како перформансите на најновата технологија. Впрочем, тоа е она едукација која што ние ја правиме кон нашите клиенти да им објасниме како со користење на новите технологии можат да си овозможат да влезат во овој свет на дигитална трансформација. Значи како да размислуваат и како да позиционираат решенија кои што се соодветни за нив, за да може да постигнат подобра продуктивност. Велат дека Естонија е еден од оние можеби примери, еклатантен пример како земја која што многу паметно и мудро ја искористи можеби периодот на таа дигитална трансформација. Често велат кога се посетува веќе оваа земја како да гледаат сосема нова земја, мислам, од она што претходно. Кој е твоето мислење чисто накак можеби индивидуално, конкретно за македонскиот пазар и Македонија како земја, дали доволно ја искористивме дигиталната писменост и трансформација? Ако не, дали мислиш дека ова е период кога можеме квалитетот на вештачката интелигенција, односно мудро и паметно да ја примениме во секојдневието, па да бидеме една од земјите кои што ќе го следат овој добар пример? Па ја верувам дека ние сме некаде на средината на таа скала, значи не сме во оние земји кои што не ја користат технологијата, но секако има простор за напредок. Значи, она што мене ме радува е дека компаниите има проактивност. Така. И кај компаниите има интерес кој што значи тие се заинтересирани, еве ќе кажам, посетуваат настани, нивните IT тимови се интересираат за нови технологии и оноку колку што можат да си дозволат, се повеќе пробуваат да влезат во чекор со светот, односно со земјите кои што предничат во оваа дигитализација. Од тој аспект, значи морам да напоменам дека нели важно е да се размислува како ќе се лоцираат компаниските ресурси. Секогаш е важно да имаме планирање во однос на овој дел особено во делот на инфраструктурата. Многу е важно планирањето, значи доколку ние имаме план како ќе се развива нашата инфраструктура, тогаш многу полесно ќе го реализираме тој план. Можеме да распределиме во рамки на неколку години како ќе инвестираме, за сето тоа да не биде еден огромен трошок за компанијата, а сето тоа да ни носи континуиран раст. Да, и сега зборувајќи за ова, може да спомнеме некаде пред крајот, Владко, за кои ИКТ трендови ќе ја дефинираат иднината на бизнисот, што и во компаниите треба да знаат, затоа што ние веќе неколку пати напоменавме дека не сме на средина, сме некаде, не сме во најлошите земји, но не сме ни во најдобрите. Па, ете, што треба компаниите во овој момент да знаат во поглед на иднината на бизнисот? И вештините можеби за истото кој што ќе ги бара пазарот на работа. Апсолутно, компаниите само треба да го следат текот на технологијата. Технологијата сама по себе доаѓа. Споменавме вештачката интелигенција како можеби тренд број 1. И ќе кажам повторно, мене ме радува тоа што имаме веќе компании под македонското стопанство кои што не контактираа и со кои што работиме на развој на одредени проекти, да речам, ајде нашиот дел инфраструктура за вештачка интелигенција.
Понатаму по однос на ајде да кажам крајните корисници, повторно значи ќе бидат оние современи компјутери, каде што се повеќе се менува начинот на кој што ние работиме. Ние сакаме да работиме во денешно време, особено во делот на наша IT индустрија, вработените сакаат да работат од било каде, било кога. И токму во таа насока продолжува да се развива технологијата. Технологијата се развива на начин на кој што нас ни е потребна. Корпорациите кои што произведуваат го следат фидбекот на нивните корисници и технологијата развиваат во таа насока за нас да ни придонесе да бидеме што е можно попродуктивни и што е можно повеќе време да ни остане за нас, затоа што клучниот ресурс денеска е времето. Апсолутно се сложуваме. Владко, сосема за крај, чисто ако би те прашале теме јазикот на инженерите или генерално оние кои што работат во ИКТ системот, како би изгледала можеби иднината на самиот бизнис во контекст на новите ИКТ решенија кои што мислиш дека ќе бидат главните предизвици за организациите следниве 5-10 години? Што мислиш дека најмногу ќе се промени? Предизвиците во наредните 5 до 10 години пред се ќе се однесуваат на податоците. Начинот на кој што ќе ги складираме, како ќе бидат заштитени и што е најважно како ќе бидат искористени. Податоците, значи, кои што ги имаме во рамки на бизнисите, се всушност да речам ајде ги велиме ние новото злато. Тоа е трезор. Ресурсот кој што нас може да ни овозможи значи огромен развој. Така што дефинитивно фокусот ќе биде и ќе продолжи да бидат податоците. Меѓутоа многу е важно тие да бидат безбедни. Одличен разговор, Владко. Вака народски представено за гледачите да можат да ги разберат и новитетите, но и сето она што дигиталната трансформација сама по себе се подразбира и колку е важно всушност сите ние да полека се описменуваме кога станува збор за тој поим и колку е важно компаниите да ги следат новите трендови, што многу брзо се случуваат и веројатно тоа го носи новото време. Ти благодариме многу за гостувањето. И благодарам за поканата. Мило беше да бидам ваш гост. Се гледаме, се надеваме и во следна прилика на некои слични теми.